Не си барајте нов пулс, апелираат граѓани на Белското маало во Кочани, посочувајќи нова потенцијална опасност за младите во Кочани. Станува збор за вила кај ридот Лукобија, каде се организираат нелегални забави на кои се точи алкохол на малолетни, се пушат цигари и се консумираат опијати, објаснуваат граѓаните. Посебно сме шокирани од дел од родителите кои се пречкаат со соседите и самите вршат достава на алкохол за забавите со малолетници. А родителите кои не дозволуваат, се доставува алкохол од страна на дилерот на објектот во договор со децата. За ова знаат сите надлежни, но девијантното однесување не престанува. Повеќе десетици, ако не и 100 пријави се направени што лично, што преку бројот за итни повици, петиции за ваквото девијантно однесување, нарушен мир, нелегално комерцијално издавање на објект, бучна музика. Дежурните служби при Министерството за внатрешни работи само ќе се појават без да се изрече било каква казна или да се состави записник за прекршокот. Ниту за сопственичката, ниту за учесниците во овие забави со секакви инциденти не се превзема ништо. Поради ова, нова трагедија на роденденска забава е избегната во последен момент. Уште во првите 2 часа малолетниците веќе беа алкохолизирани со дотур на алкохол за кој не знаеше родителот. Такви скокаа од терасата на поткровјето во базенот, при што ризикувајќи си го животот. Вода која е неиспитена и неодржувана редовно. Излегуваа децата на улица со офкања од предозираност од алкохол, наоколу повраќајќи. 10 до 15 деца вратија четири гајбе алкохол пиво на дилерот. Им останаа 4 часа до полноќ неискористени, бидејќи им беше јавено на родителите и ги повлекоа. Доколку не се наиде на разбирање и превземање на соодветни мерки од споменатите, ние нема да се откажеме и дозволиме криминални дејствија од исти такви луѓе. Напротив, ќе одиме со порадикални мерки, со обелоданување на сите учесници во овие нелегални, девијантни појави, се заканија граѓаните во апелот.